Не престануваат иницијативите и активностите на хумани граѓани од нашиот град со цел да му се помогне на кочанчанецот Методи Митев околу обезбедувањето средства за операција во странство. Денеска познатиот хуманист Тоше Илиев со конкретна помош од ликовниот уметник Танас Дедов организираа изложба со цел преку продажба на слики да се соберат што повеќе парични средства. Лево и десно во овие сивите панои се поместени слики во маслена техника на платно, и тоа од поодамна работени и избрав така помали формати, а овие што се зад мене, тоа не се акварел, туку се слики изработени во акрилна техника и намерно ги оставив без стакло и без рамка, само со паспартуа, за да бидат полесни и за транспортирање и за маневри. Меѓутоа, сликите се со мал формат и се наменети за поширока продажба и комерцијални, за да има поголема продажба. Меѓутоа, не значи дека ако се мали сликите и дека треба да бидат ефтини, меѓутоа за оваа прилика се ефтини, а може мала слика да биде и скапа, ама зависи од кој автор. Тоше Илиев најави дека покрај изложбата ќе биде организирана и поетско-музичка вечер со настап на кочански поети и музичари. Значи, изложбата е од хуманитарен карактер, со Ана Дедова решивме да уште еднаш, на уште еден начин му помогнеме на Методи Митев, со што и организиравме хуманитарна поетска и музичка вечер, на која присуствуваат и ќе се представат наши локални автори и поети, како и поети од повеќе градови од нашата република, кои ќе бидат ова вечер наши гости. Овие хуманитарни активности сигурно нема да бидат последни во акцијата која во Кочани подолг период се спроведува за да му се помогне на Методи Митев.